Сите знаеме дека електричните возила забрзуваат за време кое порано беше резервирано само за суперавтомобилите. Некогаш и ѕверски кратко, како на пример Xiaomi SU7 Ultra, кој стигнува до 100 километри на час за 1,98, а Yangwang U9 за 2,36 секунди. Дека тоа е ризично за безбедноста, посебно во рацете на не толку искусни возачи, не треба да се кажува. Затоа и кинеската влада изнесе интересен предлог кој сигурно ќе влијае за намалување на опасните ситуации, да се ограничи забрзувањето на автомобилите, и тоа без разлика на погонот, струја или бензин. Замислата е да се воведе возилата задолжително да стартуваат во така наречен еко режим на работа, кој ќе дозволува тие да забрзуваат до 100 километри на час за време не пократко од 5 секунди. Овој режим би можел рачно да се исклучи после стартувањето на моторот, но секогаш повторно автоматски ќе се вклучи по неговото исклучување, дури иако тоа е од старт-стоп системот. Било да им се допаѓа тоа на возачите или не, секако ќе ги пренасочи производителите на поинаков колосек при конструирањето на возилата.